Референдумот мора да се бойкотира од проста причина што не смее да има цензус. Не се работи за доверба, се работи за една структура, конгломерат која што ја створи Заев по принципите на антимакедонизам. И затоа ја има целата своја партиска инфраструктура, но ги има сите гласови на албанците зад себе и гласовите на уште неколку малцинства. Некои идеолошки, некои клиенталистички. Така што е невозможно тие некои 600-700 илјади кои што онки ги собере да ги поразиш од другата страна со гласање не, затоа што ќе треба да излезат 1,5 милион, па на кај 1,6 милиони гласови, гласачи што никогаш не се случило во Македонија досега. Тоа е првата причина. И помалку битна. Повеќе битната причина е што референдумот е нелогичен, антиуставен, незаконски, нејасен и не предвидува ништо добро за Македонија.